Добро, одиме. Почитувани слушатели на Македонската радио програма, денес разговор ќе водиме со професорката Катерина Тодоровска од Институтот за национална историја. Многу пати сме зборувале, како што е во насловот, за историјата, но денес ќе имаме малку и од политиката. Што би рекол Крсте Петков Мисирков, целокупно така, за македонските работи. Професорке, добар ден и добре дојавте на Македонската радиопрограма. Добар ден. Поздрав слушатели и гледачи на Facebook. Да, веќе вие сте добро позната во македонската заедница овде во Австралија со вашите дејности, работата околу историјата на македонскиот народ, минатото, сегашноста, па и иднината. Во тие наши разговори што сме ги имале во минатото, често пати знаевте да се пожалите, ќе започнеме тоа интервјуто со тоа, со убавата вест за вас, дека вие подкрена платата на Универзитетот Свети Кирил и Методија. Честитки за тоа. Ајде сега вака, да одиме поред. Веројатно ваквата информација ја темелиш на фактот дека како докторант во Институтот за национална историја доби диплома од УКИП. Значи, ние сме дел од УКИП, меѓутоа кога се платите во прашање, не сме дел од УКИП, така што честитката ќе оставиме за друг пат, бидејќи зголемување на платата добија само професорите на факултетите. Ние сме придружна членка, точно партиципираме во УКИМ, сите наши документи одат преку УКИМ, меѓутоа за оваа работа ние не сме членови на УКИМ. На мојата диплома пишува Универзитет Свети Кирил и Методија, УКИМ. Да, пишува, затоа што Институтот за национална историја е придружна членка на Универзитетот Свети Кирил и Методи, и кога веќе се доделуваат дипломи на доктори на науки и на магистри, кои што докторирале кај нас и кои што магистрирале секако, нивните дипломи го носат, значи, најважното име, односно името на институцијата која што ги доделува, а тоа е УКИ. Така што пак ќе кажам, за се нешто ние сме, да, УКИМ, меѓутоа за платите останавме покуси. Така што друг пат ќе си го честитаме тој дел. Зошто останавте институтот за македонски јазик и тие ли не зедоја? Никој, не, националните институти останаа надвор од тој договор. Така што како е направен и зошто е направен така како што е направен, не можам ништо да ви кажам, бидејќи целата работа ја води синдикатот, а синдикатот, јас морам да ви кажам дека многу зата и порано и не сум член на тој синдикат. А за колку ми е на платата? Па, тој, отприлика 22%, не знам колку. 22%. Добро, со среќа нека им е. Нека им е со среќа, да. Да, со среќа. Знаеш што е парадоксот? Парадоксот е што на техничкиот персонал не им е зголемија платата. Тоа е навистина, мислам, деградирачки. Кога веќе се зголемува платата, би требало на сите. Меѓутоа, ете, да речеме на една хигиеничарка која што зема, речи си, 15 или 16 илјади плата, ним не им се зголеми плата. И Не. Тоа е навистина поразително. Да, одиме со поведри теми, може? Па, ајде поведри, ако сте поведри. Не знам дали ќе бидат поведри, меѓутоа прашањата што ќе ви ги поставам, не знам дали ќе бидат ведри. Сега се пред изборниот период, ја сега не ли... Мое да одговорам на се што ќе ми... Се што ќе ме прашаш. Така, ако не бегате од одговорите. Пред не. Предизборниот период секогаш на површина го исфрла најлошото од народот, кој мора да го признаеме е закрвен.
мора да признаеме за тоа. Дали е тоа дело на партиите во стилот на римјаните, раздели па владе, или на состојбите им кумува општата состојба во Македонија? Знаете, пред неколку дена напишав еден текст, точно испровоцирана од ова што го прашувате, значи прашање во објектен на место. Во Македонија се случува една таква деградација на човекот, што искрено да бидам ме разочаран. Зошто е тоа така? Затоа што се што ќе прочитате по Фейсбук, се што ќе прочитате по социјалните мрежи, она што се зборува меѓу луѓето, сето тоа е само и само исфрлање на едни такви ниски и многу жално гнасни работи по имиња кои што навистина заслужуваат да бидат респектирани. И јас во тој текст напишам дека мачно ми е кога ќе читам и кога ќе слушам всеможни квалификации за луѓе од луѓе на кои што не можеш да им најдеш друга работа или друга задача, освен да бидат полтрони. Така што кога ќе се зборува Легуш. за кандидатот на... Да, кога се зборува за кандидатот на ДПМНЕ, тогаш сите, значи, острици се насочени кон кандидат. Меѓутоа, кога се зборува за другиот кандидат, спротивната страна го зборува исто. Сето она што се случува овдека е навистина разочарувачки, затоа што ние сите, еве, барем јас и ти и сите оние кои што работиме историја, знаеме колку е важно да бидеме заедно и да бидеме сплотени. Кога ние на една ваква работа се сопнуваме, тогаш значи дека ние, навистина не ни е целта нам Македонија. Нам ни е целта нешто друго. Мојата партија да победи. Не. Не моја, не твојата, не наша. Ние имаме една единствена партија, тоа е Македонија. И да не се лажем. Значи, ние не ли си ја заштитиме нашата држава? Партиите нема да постојат. Оно што е многу сега во овој момент видливо. Видливо е дури и мене. Ете, вчера ми стигна една порака од една некоја си госпоѓа, случајно како сме дошле до пријатели на Фейсбук. Таа мене ми пишува, јас мислев дека ти си ВМРО и затоа те прифатив. Може да замислите. Ние се одчовечив. Ние веќе немаме однос кон другиот. Кога јас имам различно мислење со тебе, јас ми имале многу пати различно мислење, ете, и летово се видовме, се дружевме, се расправавме за одредени прашања. Ти мислиш едно, јас мислам друго. Меѓутоа, кога имаш различно мислење, имаш и идеја. Значи, чуја идејата на другиот. Зошто да не е некогаш туѓата идеја подобра од твојата, ако таа има поголема аргументација и ако е поиздржана. Овдека не го нема тоа. Овдека веќе до тој степен е доведен човечкиот потенцијал во прашање, што јас се плашам дека таа деградација на човечкиот ум ќе кулминира пред изборието, пред тоа затишје. Меѓутоа, затишјето нема да важи за Фейсбукот или за сите оние социјални мрежи, каде што луѓето ќе пишуваат повторно. Кога ме прашувате дали партиите кумуваат на тоа. Многу пати читам, ај ти тргни се боту еден ваков так. Значи, има и некои лажни профили кои што одработуваат за некоја од партиите. Така што чинам дека тој и таков приод на партиите е многу негативен. Тоа може би ним ке им донесе одредени гласови, ке им донесе некој парламентарец, односно пратеник, меѓутоа таквата слика останува за нас во светот. Ние не сакаме да разбереме или не можеме да разбереме дека интернетот е светско село. Не е само во Македонија. Нас не чита секој, нас не анализира секој. Yeah. И ние не смееме да дозволиме со такви погредни зборови да се однесуваме кон никого. А особено што овие кандидати сега што се кандидираат, имаат навистина и кредибилитет кој што треба да се почитува. Имаме ние тука и универзитетски професори и сек. Да, не може да. Со секого, не можете со секого ни
да, значи не може да со секого и на секого да си дозволите да му фрлате ѓубре, а при тоа да очекувате дека тоа сите тие искажани гнасоти нема да ги прочита и нивото семејство и нивите блиски и луѓе кои што на кои што им значат. Значи вие ги навредувате сите тие. И сега дојдовме значи до ситуација да не можеме меѓусебно да се разбереме, а очекуваме нам да не, нас да не разбере некој друг. Нам не ни е виновен никој друг, освен себе, освен самите себе. Тие крекаат како жаби во хор. Јас само да ви дадам еден кораж, бидејќи тоа го осетив јас многу одамна за тоа што на мојата кожа сите влади кои се менуваја, јас бев радиоводител и заканите доаѓа до моите деца, до мајка ми, до татко ми, до жената ми. Така да сакам да ве охрабрам дека тие лигуши, јас ги викам, тие лигуши со ќе стават Богородица, ќе го стават Исус Христос, ќе го стават Александар Македонски како профил лик, па ќе стават некоја сабија, па нешто друго и пишуваат разно разни глупости. Тие земаат по 50 на 100 евра и денес задолжени се од политичките партии, вие ќе ги гледате тие двајца и го гледаат тоа. Но, вистина, ви признавам тоа што го имате забележано, бидејќи вие политички не бевте активна, вие бевте во науката, но јас, ете, јас бев изненаден, не ми кажавте како другар, како колега, како историчари, на телевизија ве видов јас во првиот ред на движењето знам за наша Македонија. Зошто се одлучите дека ви е потребен ваков политички ангажман во овој период, во ова тешко време, да кажам, за Македонија и македонскиот народ? И па сега ти одговори. Значи, кога велиш дека ова е тешко време, треба ли ние да си седиме во канцеларија и да пиеме кафе и да земаме плата? Не. Јас цел живот сум историчар, никогаш не сум била во политика до пред некоја година, не заради друго, туку затоа што мислев дека мојот ангажман во мојата професија и сето она не, и што ќе го оставам зад мене како книга, како статија, како кандидат, магистрант, докторант, сето тоа ќе биде доволен влог за македонската држава и едноставно за македонската историја да остане во наследство. Ние сите сме овде канели гости, како што си знае да си каже Библијата, и сите ќе се заминеме. Меѓутоа, она што останува по нас е она фактички што нас не одбележува. Она што мене ме натера, значи да бидам активна овој период, е фактот што во Министерството за образование и наука веќе од Никола Тодоров наваму имаме буквално промашени луѓе за министри за образование и наука. Тука ќе изземам само Рената Десковска, која што за жал, мене страшно ме разочара, многу кратко беше министер за образование и наука, тоа е единствената која што знаеше што и треба на образованието и што и треба на наука. Сите овие другите, значи пак ќе повторам, од Никола Тодоров наваму, сите тие се бизнисмени. Сите тие одработуваат за нивните политички партии, сите тие парите ги насочуваа, не само кон фирми кои што вчера, да речеме, ги создаваат, а денеска добиваат тендери за се нешто. Значи, за се нешто. Беа расфрлани парите за за наука, на кој начин се ќе ви кажа. Да речеме, се запалило некое училиште. Нити е училиштето запалено, нити има потреба таму да се фрла пари. Меѓутоа, сите пари ќе се префрлат кон тоа училиште за изградба, затоа што наводно децата немаат каде да учат. А кога ќе отидете таму, ќе видите дека ниту изгорело, ниту е обновено. Такви фиктивни работи се случува, да, многу често ме прашуваат како тоа се крадат пари од образование и од наука. Па вика, освен хартија, немате што да украдете. Да. Ме оставате без зборови, да.
Ама ние немаме. Значи, еве, јас и ти што можеме да земеме од овде. Освен еве, ма сичка вана која што седа. Што е проблемот? Проблемот е што се формира во времето на ДПМНЕ и ја затоа многу се лутам на таа партија. Многу агенции, фондови, се и се што. Меѓу други, те направија и еден фонд за иновации. И сите пари од наука, кои што требаше, нели, да и ползуваат на науката, тие ги префрлија таму. И после таму видовме дека за една иновација, која што ќе биде осветлување на театарска представа, се даваат 200.000, 300.000 евра. Така што најголемиот проблем овдека не овде, не е со немањето на пари. Значи, Македонија е пребогата држава, затоа што кога ќе видите колку пари се фрлаат во непотребни или непродуктивни работи, тогаш ви е многу јасно дека нашиот народ дава пари, меѓутоа оние кои што се повикани тие пари добро и домаќински да ги работат, тие ги насочуваат кон своите џебови. Многу сум разочарана, мора да признам, од сите од влади до сегашни, затоа што никогаш не најдоа за згодно или не најдоа за потребно да посочат дека ајде, ова нема сега да го правиме, може би имаме поприоритетни работи. И знаете, јас секогаш компарирам една држава со еден дом. Ако вам ви прокиснува покрива, вие сигурно нема да одите на вечера по кафана. Значи, ќе гледате да си го поправите покрив. Тоа е таа, да речеме, најосновна работа која што тие не ја испочитува. Втората работа, која што исто така е многу важна за нас како наука, тоа се истражувањето. Јас не можам да седам во Институт за национална историја и да пишувам историја. Мојата работа е по архив. Јас немам работно време. Значи, мојата работно време е 24 часа, буквално во 7 дена. Затоа што ако ви идете во архив, знаеш што, ова го зборувам за други, не за тебе. Знам дека фактички го зборуваме истото и знам дека го мислиш истото. Меѓутоа, вие кога ќе отидете на истражување надвор од Македонија, вие треба, нели, и некаде да престојувате и некаде на крајот на криштата и да каснете едно гевреќе за тоа што толку пари ни дава. Ни тоа сега го нема. Со што сме ние фактички хендикепирани? Самите не можеме да си ја работиме работата која што треба да ја работи. Од, ајде, од друга страна, еве да речеме млади истражувачи. Како вие ќе направите еден млад кадар во Институтот за национална историја, кој што треба да објавува трудови, книги, статии, се и се што, меѓутоа не може да истражува. Без основа на што? Ресава ќе станеме. Ќе си препишуваме еден од друг. Најлошата работа, фактички од сите тие работи, ќе ги тргнеме настрана. И платите, и истражувањата, и се. Меѓутоа, вие имате едно Министерство за култура кое што вам ви одредува средства за објавување на книги, и таму ќе видите дека во годишната програма имате книги по три пати, по четири, по пет пати објавени, повторно и повторно и повторно, со огромни суми се финансираат. Ете така се кради од образованието, ете така се кради од науката. Многу голем исто така проблем се парите кои што одат за учебници. И за комисијата, наспроти тоа комисијата зема 1000 евра месечно за човек. Дали се 1000 или се повеќе, аз не знам. Меѓуто таа комисија мора да се распушти. Или ако не се распушти, веќе треба да преживее драстична, драстична промена на луѓето кои што се таму. Видовме ние колку се тие подложни на бугарските влијанија. Видовме иде, што се случува. Не сакаат да дават никакви изјави. Не е тоа проблем со нис. Тоа е проблем со министерството. Значи, вие имате некој наем, еве најмен, да речеме, дома да ви поправи шпоре. И сега, вие го прашувате колку пари треба, а не може, не ти кажу. Значи, ти си задолжен мене да ми завршиш работа. И јас те прашувам колку пари треба да платам.
и плаќам, и ти ми викаш, а, сега тоа не може. Е, како може да не може да дадат отчет? Значи, како може да бидат тајни тие среди? Платени од нас. Ако не сум платила, ич не ни барам отчет. Зошто би барала? Тоа е приватна работа. Меѓутоа, држава, не може тој да ме продава мене, не може тебе, не може сите оние кои што не гледаат сега во моментот. Добро, професор, да продолжиме со интервјуата. Оваа година или овие избори, председателски и парламентарни, гледаме повеќе поголем број на жени од женскиот пол во самата висока политика, што значи едно, мислам, еден добар потек да има такво вклучување. Покрај вас е Ванковска, Силјановска, Наташа Котлар и така натаму, кои беа вклучени. Меѓутоа, исто така и тие не се оставени на мир да се бркаат работата од оние гнасотилоци кои се водат по социјалните мрежи. На што се должи тоа? Зошто е тоа така пак? Видете, ајде сега да тргнеме од домашното воспитување. Ако ние имаме деца или потомци, на кои што не сме им објасниле дека по возрастниот секогаш се почитува, дека кога ќе влезете вие во автобус, ако влезе некој по возрасен, треба да станете ако сте млад, тогаш доаѓате до една атрофија на општеството. Тоа се тие луѓе кои што мислат дека одработувајќи за оние кои што ги најмиле, или доколку го имаат она, значи, ова домашно воспитување за кое што претходно зборувавме, вие не можете да очекувате поинаков речник од тој што име катадневен. Вие не можете да очекувате сега тие да дојдат до ниво на интелектуалност за да дискутираат за програмите, за целите, за се она што го имаат сите тие луѓе зад себе. Не пред себе, зад себе. Значи, ако еве сите што ги спомнавте тук, тие се професори со години. Значајни имиња во светска литература, значајни имиња во македонската држава, луѓе кои што произвеле или произведуваат се уште бројни генерации на студенти. Па нели е срамота да се валка нивното име? Што валкате? Ко валкате македонскиот образовен систем, ја валкате институцијата УКИМ, го валкате фактички сето она што од 45-та до денес е градено во оваа македонска држава. Вие не ја плукате Силјановска, Ванковска, Тодоровска, Котлар. Не. Вие зборувате за вашиот габарит. Така што, јас баш пред некој ден во еден разговор кажам, мислам дека овие и такви пишувања се одличен пример за психијатри и психолози. Тие можат да направат цели студии за одредени личности и за нивното поведение, преку кои што точно ќе го доловат, значи, интелектуалниот раст и развој на населението. И тогаш не треба да се чудиме зошто на сите меѓународни оние сите оние меѓународни рангирања нашето образование е близу нула. Затоа зборувам дека јас образованието е темел на државата. И затоа постојано се жестам кога некој ќе ми рече доста со тоа образование. Без образование нема никаква држава. Затоа што вие кога ќе имате полуписмени вакви какви што седат во фотели, тие полуписмените имаат некоја си, ајде да речам, рака што ги штити и која што им кажува како да работат. Значи, копчето за нивното работење е во друга канцеларија, не е кај. Како што ќе го стегнат копчето, така овие игра. Добро. И пак ќе кажам, значи, сите оние плукања по овие имиња е само показ дека ние немаме основна човечка култура. Добро,
Јас го имав на интервју, тоа беше Манасков Ѓорѓи, обелодени, една работа која веројатно ќе биде кисела за вас, сега бидејќи вие припаѓате на движењето, знам за наша Македонија, имено Максим Ајде Димитриевски. ги селото да го види. Да, Максим Димитриевски делел пари 100 денари за глас во Струмица и Струмичко. Мислам, тоа морам да прашам, бидејќи вие припаѓате на... Ајде, ајде вака. Може ли да кажам? Да, повелете. Значи, во Македонија, за тие што не знаат, за 100 денари можете да купите две пакетчиња мастики. Дали мислите дека Максим Димитриевски би ги подценил или би ги понижил толку граѓаните за да може да ги купи со 100 дена? Не знам, јас прашувам Тоа е пошто беше кажано тоа кај е мене. не во ред. Меѓутоа, доколку господинот имал таква некоја информација, постои Државна изборна комисија, постои телевизија, постои на крајот на криштата и интернет. Можел тоа да го сними, можел тоа да го документира и можел тоа да го пушти. Вака испаѓа дека клевети и дека може како клевета да се свати тоа и да се тужи. Значи, не е начинот на тоа, ќе го оцрнувам другиот, ебе го. Значи, и повторно го враќаме во муавет, она што предходно го зборува. Значи, сето тоа зборува за... Знаете ли што? Значи, јас и ти бевме летово во Македонија заедно. Знаеш што може да се купи за 100 денари. Па има ли некој што ќе помисли дека ќе го понижи собствениот народ до тој степен за 100 денари да оди да се подпише? Ти се мол. Значи, се и се што ќе се изнаслушаме. Јас не знам што тоа кујните готват за сите нас. Меѓутоа, знам само едно. Дека не постои држава во светот чиј што собственик не е народот. Народот ќе си каже кој, што и како заслужува да биде и да придонесе за државата. Затоа многу често им зборувам јас и на политичари. Вие сте листопадни и ќе паднете. Меѓутоа народот е зимзелен и тој останува и во државава и да ви суди. Така, ние веројатно вие помалку сте следеле порано. Јас со радио програмата, ете во улога на новинар, имав можност да ги следам претходните кампањи за председателски избори, за парламентарни избори, па за локални избори, и тука веќе нема пардон. Глави паѓаат од зборови кои се нема мерење на зборот колку тежи или кого се вреѓа, кој кого го вреѓа. Дали е професор по право или е пак некој чистач или е пак што ме на местото горе таму качен, нема пардон. Во тие, дали очекувате фер избори и културни избори, особено кога станува збор, еве сега, например, во дуел излегуваат овие 6-7 председатели, ше се кандидати за председатели, ќе паднат на толку ниско ниво со нивните дебати? Лично мислам не. Знаеш, додека зборуваше, ми падна на ум една песна од Блаже Конески, врзи го зборот. Значи, зборот повеќе боли од ножот во грб. Така што мислам дека тие се доста едуцирани, со исклучок на двајца. Доста се едуцирани и мислам дека не ќе сакаат да го намалат собственото интелектуално ниво, за да се спуштат на нивото на кое што ги читаме или ги слушаме сите овие работи по телевизии и по медиуми и нормално на интернет. На интернет е тоа најзастапено. Многу, многу ми Но јас пречи. се сеќавам на дебатата на Бранко Црвенковски и Лјупчо Георгиевски. Дојдоа до тој степен, ти си пијаница, ти си шизофреничар.
Значи, тоа е нивото на човекот. Јас не можам да кажувам што ти е мислел и како мислел. Меѓутоа, од она што денеска го гледам, од она што денеска го гледам, сето тоа било игра за народ. Знаете како рекле римјаните, ако нема леп да јаде, дајте, и ако нема пари, дајте му лепи игри. Така што со минимални некои вложувања во народот, тие ќе им дадат игри и народ да се занимава. И народот мисли дека тие на вистина се душмани таму пред камерите. Не, тие потоа сигурно, не знам сигурно, меѓутоа, предпоставувам, дека потоа отишле некаде на вечера или правеле некоја друга журка. Не е тоа тоа. Значи, она што сега го имаме, јас верувам дека сме пораснале барем до толку во овие 33 години од самостојна Република Македонија, до толку сме пораснале за да не дозволиме нашиот интегритет и нашето лице да го влечкаме по кал. Не е лошиот збор само за оној на кој што е наменет. Лошиот збор е и огледало наш. Нас не ценат по тоа што го зборуваме. Имаат една многу убава кинезите изрека, вика, озборувањето многу повеќе зборува за озборувачот, отколку за озборувањето. Тоа ќе биде, и тоа очекувам да биде, значи да се ги врзат малце јазиците, да се ги врзат зборовите и да ги одбираат. Затоа што секоја навреда кон другиот, зборува за нивното немање капацитет со аргумент да се спротивстават на туѓото мислење. Добро, еве три прашања во едно. Што вас ве натера, веројатно ќе одговорите. Која беше причината вие да се вклучите во движењето Знам за наша Македонија? Која е нивната програма, што ја работат и што ќе им понудите на народот, односно понатаму, дали очекувате од медиумите да ве представат ферски подеднакво и еве на крајот да кажам што очекувате, кој ќе победи на овие председателски и парламентарни избори, ќе бидат ли тие и фер изборите или пак ќе се полнат кути, како мене што ми рече еден албанец, рече цело село, рече, излеговме да гласаме против Амети, чекаме дојде 10 сато, државната комисија кажа дека цело село гласаше за Амети, а ние бевме сите вели против. Ајде да почнем од почеток. Многу прашања ми постави, па ајде да одиме по речи. Зошто се приклучив на Знам? Еве сега јас малце ќе се повлечам вака, и овде зад мене има една плаката. Да, да. Тоа е за 120 години од Илинденското востание. Јас се обидов во Институтот за национална историја да направиме нешто. Меѓутоа, апсолутно, нели, тогаш беше директор Драги Георгиев, кој што не смееше да им зуцне на бугарите и веројатно уште не смее. Па не смееше да се направи ниту научна конференција за Илинденското востание. А ние имавме јубилеј од 120 години. Так. И нормално, не можејќи тука да направам ништо, отидов во Матица на Иселеници. Во Матицата на Иселеници ми рекоа, државата не сака ништо да плати. Меѓутоа, ајде ние да се обидеме по градоначалниците, да видиме што можеме и како можеме да направиме. Отидовме кај градоначалникот на Крушево, човекот не прими е птен убаво, ни беше домаќин, навистина имам само пофални зборови за него. Не можеше да ни даде средства, затоа што вика, апсолутно касата ми е, вика, толку празна што за вакви работи немам, меѓутоа ќе ви отстапам, вика, и простор, и луѓе, и се, што ќе ви биде потребно за организација во Крушево. Потоа се обративме до градоначалникот на Битола, исто така многу воле не прими, ни помогна со парични средства, колку што можеше, сега да не сватат другите дека не знам колку пари дале. Прилеп исто така и Општина Карпуш.
Меѓу другите отидовме и кај Максим Димитриевски, не прими како што не прими, и првата работа беше, да, јас вика, стојам зад вас. И знаеш, кога некој ќе ти рече, да, стојам зад вас, во момент кога државата, кога министерствата, кога сите ни завртаја грб, многу значи. Навистина многу значи. И како човечки, и како онака македонски, да речам, некој порив. Ние го одржавме, ја одржавме таа конференција, како што се доликуваше и наликуваше. На таа конференција дојде само градоначалникот на Крушево, нормално, како домаќин, ми навистина многу сум му благодарна, и дојде Максим Димитриевски. Другите градоначалници кои што не финансираа не дојдоа. И знаеш како сваќаш дека не си сам, дека не си оставен на цедило, има некој човек кој што, зад кој што можеш да застанеш. И не само ти да застанеш, и тој да застане. И мајки предвид дека јас со години сама се борам, знаеш колку пати сум била по судови, со институтот, со институции, со се и се што. Меѓутоа, само да кажам дека сите процеси сум ги добила. Меѓутоа, кога се видовме со Максим за една сосем друга работа, јас му кажав дека би сакала да партиципирам во неговото, да, ето, движењето. Ка движење, да, ка движење. Со тоа што ќе помогнам онолку колку што е мојот капацитет во областа која што јас ја работам. Значи, не сакам ангажмани надвор од она што јас го работам. Знаеш, јас цел живот се борам за професионализам и за професионалци во секоја област и мислам дека е крајно некоректно сега да се зафатам со нешто што за мене е туѓо. И така, значи, многу спонтано беше сето тоа. И јас кога отидов, зошто не ти кажам? Затоа што јас сум тип, барем толку ме знаеш, дека кога ќе се договорам дека нешто треба да го направиме и треба да го направиме за да биде онака како што треба и онака како што е замислено, тогаш јас и стојам на зборот. Зборот кај мене е многу тежок и многу значи. И затоа сум многу пати повредена, затоа што очекувам сите да размислуваат како мене, ама не размислуваат. Така што вечерта кога отидовме на конвенцијата на 9 октомври, ние видовме преполна сала и еден ми рече, имаш трема. Не, му викам, немам трема. Мене ми е полно срцево, не сум сама. Овде ке има македонци. Македонци кои што Македонија ги боли. Нас не боли Македонија. Така, така. Не боли. Ја сакам од срце и од душа. Добро, затоа, еве, одиме второто. Да. Одиме втората работа. Значи, што очекувам? Јас кажам и пак ќе повторам. Народот е зимзелен, листопадни се оние кои што доаѓаат и по 4 години заминува. Не очекувам дека народот овој пат ќе ја пропушти шансата на вистина да се покаже како домаќин во македонската куќа. Македонија, она што пред малку го кажа ти, ова е многу тежок момент, многу тежок период. И ние ете решивме или бевме, излеговме со еден слоган. После Илинден, јасно, време за изборно востание. И на вистина е време за изборно востание, народот да излезе масовно. Масовно, за кого сака нека гласа. Меѓутоа, нека гласа за она за која што тој живе. А живе за своите деца, за своите потомци, за оваа држава. Оваа држава ние сме ја наследиле и не смееме да ја прокоцкаме. И не смееме да не ја оставиме на идните поколени. Независно вие што сте во Австралија. Меѓутоа, вашите корени и се она што ќе оставите, се е македонско. Нека не се лажи било кој дека таму, освен тие е нормално што можат да ги купат. Сега не зборуваме за ни. Зборуваме за оние чисти во душата и чисти во срцето. Добро. Што очекувам? Епа чекај се, уште едно прашање ми постави. Да, што очекувам? Кој да победи? Да, не знам кој ќе победи. Ќе победи оној на кој што народот најмногу ќе му верува. Ќе победи оној кој што ќе успее со искреност да го добие народот.
Зато што на овој народ му е премногу од лаги. Овој народ е веќе отруен, отруен. Од сите оние измами и сите оние понижувања кои што ги има претргано во овие 33 години. Обично прашувам, јас не мора да значи дека ќе одговорите. Еве, за кого можете да кажете дека ќе ги видите во вториот круг од председателските кандидати? А јас не можам да кажам кого ќе видам, меѓутоа ќе кажам кого посакувам. Така? А посакувам да биде Максим и посакувам да биде професорката Силјановска, затоа што не знам дали ќе бидам сватена точно, меѓутоа затоа што зад неа ќе застане многу голем процент од народот. Не е тоа само моја проценка, не е тоа само ете јас сакам. Значи, мене Ванковска ми е многу драга и многу ја почитувам. Значи, и како интелект, како професор, како моја, ете, јас ќе си дозволам да кажам и близка пријателка. Меѓутоа, бројот на гласачи кои што би застанале зад неа и бројот кои што би застанале зад Максим, е многу да речам, лимитиран во однос на партиите. Оно што јас очекувам, кај Максим да превагне неопределеното гласачко тело. Сите оние кои што до вчера викаа, јас не одам сега, како да не, ќе излегувам. Не. Овој пат треба на вистина, како што на времето татко ми се дотеруваше со костум, костумосан врската се, кај одиш на гласање. Тоа е свечен чин. И не е тоа, е, јас сега ќе си седам по влечки дома и ќе си гледам на телевизија. Не. Не дозволувајте некој вам да ви ја круи судбината со тоа што ќе заокружи некој кој што вам утре ќе ви одредува што и како ќе ручате дома. Добро, вашата партија и Левица ќе бидат еден добар фактор, еден голем залак за другите по-големи така политички партии? Јас не би ги нарекла тие поголеми. Тие се по стаж подолги. Така што имаат инфраструктура, имаат се. Знаете што големината некогаш не се есапи по тоа по габаритот на годините кои што ги има. Човека ќе го видите некој возрасен, па ќе направи некоја работа која што ќе ви каже дека тој всушност е на нивото на дете. Така што не очекувам дека тоа ќе биде пресудно, да. Биде да гласачите, а Левица ќе земе доста гласови, ќе земе доста пратенички места, впрочем и сега има. Јас верувам дека и знам ќе биде еден од многу сериозните фактори во ова собрание. Меѓутоа, дајте да почекаме да го видиме односот на силите кои што превагнува кај народот, пак ќе кажам, и по стоти пати може би ќе кажам, тој е домаќин на оваа куќа, Македонија е негов дом, и ако тие не сакаат Македонија и покривот да им падне, тогаш на вистина треба да излезат на гласа. Добро, професорка, на крајот уште една честитка од мене до вас за вашата книга Соседна лакрдија. Значи, добрососедската лакрдија, благодарам за честитката, е еден мој обид на идните генерации да им ги кажам сите недостатоци и сите лоши страни на договорот меѓу Македонија и Бугарија и да ги посочам сите недоследности кои што ги имат, ке ги следат во тие протоколи, првиот и вториот со Бугарија, кои што буквално за Македонија се погубни. И токму од таа причина, јас мислам, барем јас така мислам, дека треба на кантар да се стави тој договор и многу убаво да се размисли за таа клаузула, дека договорот може да се раскине во рок од една година,
Така што доколку има некое политичко разбирање, тој договор би можел многу лесно да се избегне. Добро, ви благодарам за време, за одговорите. Вака, јас да ве прашувам, вие да бидите ученик. Епа се. Јас морам да ги поучам оние што ме слушаат, ако сакаат да научат нешто, ако не сакаат да научат, тоеш даме попусто и ти прашуваш попусто и јас одговарам. Така, честитки, честитки од мене и за Благодарам. влегувањето во политичките води, исто така за книгата Добрососедски лакрди. И уште многу да ви се множат, а овој пат и да успеете и во Амин. политиката. Благодарам. До Поздрав. гледање, до гледање и до До слушање. гледање.